Денес кронисувањето на оваа епизода на Утринска на Тилме ја имаме со ни помалку ни повеќе еден од нашите легендарни велосипедски мајстори, овој пат на дополнето со едно убаво прекрасно друштво на Нема Петковска, Горан Богоевски. Го најавуваме 8-то хуманитарно велодефиле или велосипедски настан кој што викендов се одвива во Охрид. И знаете што кажав утрина на колешката Иван и така натаму, веднаш нели кога дознав за дека е викендов и така натаму, и веднаш правам формули како сега бидејќи викендов сум во Охрид. Меѓутоа одам за една мала оддишка бидејќи од септември немам никаков одмор земено и се велам како сега да направам да го транспортирам велосипедот, ама ќе се договориме јас и ти тоа потоа, така што сите патишта викендов доколку водат или да ги предизвикаме, убаво било да се вклучиме на оваа како ќе му да е Горан има 92 километри отприлика ќе му да е на обиколница на Охрид. Да, 92 километри. Е сега нели прашањето е дали е за аматери, дали е за ветерани, дали е за севкупно сите оние кои што се со велосипедскиот сообраќај, не знам така воведени, вклучени или пак конкретна категорија. Сепак 92 километри не е малку. Не е малку, но ние дека возиме преку цела година, за нас е так. За нас е малку и лесно е. Ама Марко, па веќе мај месец сезоната одамна е започната кај велосипедистите, значи имаат кондиција почетна, така да тие 92 километри нема да представува проблем. Цел круг, пошто турата е околу цело езеро и не е монотона, значи се ужива, има убави пейзажи, погледи, панорами кај што ќе се застануваме. Нема многу препреки, да речеме, од технички карактер, што не ќе може да се совладаат. Најголемиот проблем е према граничниот премин Ќафасан, кој што е од 10%. Да, Албанија, ама тоа ние веќе на самиот старт, уште сме свежи, не сме истрошени, првите 30-40 километри ќе може секој да ги совлада. Кој ќе се симнеме веќе доле, возиме покрај само езеро, нема никаква тежина. Баш разглед и уживање со велодефилето кое што го имаме, така? Со поголема пауза во Поградец и после оние нашите нормално Македонија изобилува со качи се симни се што се вика. Има малце угорница, ама не траат повеќе од 100-200 метра, да кажам. Тоа е ништо без споредба, ако веќе го возиме водно, тоа ќе биде така е. Тие се негде од 15-20%, да кажем, ама кратки се кај Трпејица, така некаде кај Свети Наум, некои угорници кратки, Љубаниште имаше нешто кратко, така изумив само, не е проблем, не е проблем. Тука сме и ние ќе помогнеме. Се прават некои мали попатни станици онака пауза? Да, ќе се направат паузи на две места, значи пред граничниот премин Ќафасан и кај музеј на вода. Да, исто само да го надополнам Горан дека и сите што не се кондиционно спремни да извозат целата тура. Ама не ми издавај сега, тоа е за Марко. Добро, ова е за тебе. Ајде. Јас сум подготвен прилично кондициони. Кажем, ќе можеш да возиш ревелно до Струга и назад. Па мислам дека нема да биде проблем за мене 92 километри. Штом во еден здив го поценивме сега. Па не сме возеле јас и ти заедно, меѓутоа да не се глорифицирам и јас во суперлативи да се ставам дека сум најдобриот, меѓутоа штом Козја го возам за некои 2,5-3 часа, така. Не си кажал сега за Козјак. Затоа велам не. Гледај, оние кои што многу добро се запознаени со работата на Macedonian Bike Riders, точно знаат дека сте вистински веломајстори, ама јас и ти не сме имале прилика вака рамо до рамо да возиме, а треба да го ствариме тоа. Не се фалиш на социјалните мрежи, не си стал слики. Не сум воопшто. А кај нас велосипедистите има едно, ако не си стал слика од возење, како да не си возел. Затоа ти не си возел. Јас велики не користам премногу, нели како на времето кога бев помал, меѓутоа ќе се обидам, сега има нели апликации кај што постојано се додаваат активности дневни, така што ова може да биде само да можам да се вклучам. Меѓутоа како и да е. Што е интересното, освен тоа што се ќе кажете со има дека се посетуваат прекрасни предели за оние кои што не го направиле тоа како обиколка. Сепак стана збор за хуманитарен велосипедски настан, на што многу ми е драго што може да го најавиме и 22 мај или Тур де Лейк ќе му да е така околу Охрид. И сега отприлика описот на турата нели јас споменав, меѓутоа каде од паричните средства и ќе имаме фотографија каде што пак конкретно здраве Боже режија ќе ми дадат само сигнал кога ќе ја стопираме за да може да се запише жиросметката. Значи 22 мај Билјанин извори спортската сала Паркегот се собираме од 8 до 9 часот да си направиме оние припреми, да се поделат стартните пакети што ги обезбедивме од нашите пријатели, стартните бројки, освежувањата, кратки припреми на велосипедите, 9 часот тргнуваме. Значи ќе одиме до преку Струга. Како што спомна, ќе имаме мала кратка ревијална тура до Струга, кој што не е спремен тоа колку километри ќе му дојде? Па одење враќање, некои 10 до 20. Да, одење враќање 30 километри, исто се вози
од Охрид преку Далија, нели, стариот пат што е за Струга, покрај само езеро. Втората станица ни е за сопирање кај Хотел Дрим, пошто тука ги собираме луѓето што сака да се приклучат од Струга. Да ги поздравиме, тој ден во Струга има трка на поезијата, значи ќе има и тркачи таму што ќе трчаат. Продолжуваме кај Ќафасан, првата стоп станица освежителна, влагаме во Албанија, од тука кога веќе влагаме застанува здивот, пошто има, по сликите самите гледачи може да видат. Фантастично. Тоа е прекрасна природа. И бачила? Све има. Ова е од македонска страна, под Галичица е ова слика, ова е тунелот исто од македонска страна. Најмногу време се губи не во возење, него во фотографирање. Значи има гледам дека имате во агендава така прилично нели убави станица типот нели собирање фотографирање пред Лин, мала односно поголема пауза во Подградец. Да, овде би стопирале и за оние кои што не следите во моментот, бидејќи е сепак нели вело-хуманитарен настан во Охрид. Од десниот агол доле, гледате, пријатели, донираме на жиросметката веќе ви е наведена, може што неколку секунди режија слободно нека стои. Да, ова го правиме за поддршка и помош на Светлана Георгиевска, малце повеќе ќе каже Ема кој е иницијаторот за овој ивент, да кажеме, ние излеговме у пресрет. Ја дојдов до она писмо на што го споделуваше по социјалните мрежи, ме полгоди ме трогна и решив оваа година Macedonian Bike Riders да застане позади иницијативата што е покрена ЕМА и колку што можеме да помогнеме, така, да помогнеме на Светлана Георгиевска. Повеќе околу ова може ЕМА да каже. Јас само го напишав писмото и тоа што стигна до Горан, и он ми се јави, ми кажа дека сака да се приклучат оваа година Macedonian Bike Riders да возат за Светлана Георгиевска. Сега верувам дека повеќето луѓе веќе се запознаени со нејзината приказка. Накратко ќе кажам дека најголемиот проблем е што таа нема каде да живее на улица. Во 2009 година со детето се изфрлени на улица, тоа е едната ситуација, а дополнително, значи во теков на пандемијата, поради други околности и финансиски проблеми. И економската криза која што таа беше приморана да спие, да живее буквално во дуќанот каде што работеше во трговскиот центар Антико во наша сограѓанка, претпоставник од Скопје тука или? Она е родена во Украина, ама живее тука. Живее во Скопје. Да, и година и пол живееше, спиеше во дуќан и буквално се бањаше, переше алиште каде ќе се снајде по другарки. Да, и бидејќи мислам мене веќе она ми е како дел од семејство, да ја се преземав таа иницијатива да побараме таа помош од сите луѓе кои ќе сакаат да се приклучат, заедно да ја помогнеме, мислам на било кој начин дека можат на Светлана. Да, донираме на жиросметка за госпоѓа Светлана. Повторно ќе кажеме, не би сакал сега да навлегувам нели да приватно, меѓутоа претпоставам дека е самоохрана мајка. Да. Така што би било соодветно да помогнеме. Оваа година ова дефиле да го посветиме за да напомнеме дека веќе има кутија во Скопје во Мерида и за сите што сакаат на лице место ќе постои. Мерида беше тоа локацијски, потсетите ме? На Наумовски Борче во близина на Coffee Factory. Таму готово. Спроти соборниот храм. Продавница за велосипеди, кај соборниот храм, а и кутијата веќе од таму се преселува, значи на самиот старт, како што спомнав во Охрид, на Билјани извори паркингот од 8 до 9 часот ќе биде таму. Кој сака нели може да донира, ние обезбедиме, како што спомнав, пакети за сите што ќе донират и да им даеме поголема мотивација пакетите од 300 или 500 или нагоре. Значи тоа е да речеме на некој начин мала котизација со која што ќе придонесе. Котизација за да се пособерат. Не е котизација, повеќе како е донација ќе биде. Донација, така да учество донација за котизација, донација за Светлана, да, и сите други нели кои нема да може да се приклучат на турата, може да донираат, а сакаат да поддржат турата и да помогнат на Светлана, да, они ќе можат да донираат на трансакцијската сметка што веќе ја прикажавте. Супер. Да, добро дојдени со сите донации, нели, за секој што ќе сака да. И драго ми што споделиме оваа приказна. За крајот само да прашам, ќе се вози во групи, еден за друг, како нели сега во зависност некој кој што има повеќе помалку кондиција, само тоа ме интересира, Горан. Водачите од Macedonian Bike Riders ќе ги водат групите. Јас од добрите ќе бидам напред, ако доеш ти, нели? Ако бидам јас, така ќе бидеме поделени, така да и најслабите, да кажеме, ќе може да го излезат и ќе има наши водичи последен ќе биде. Значи првиот и последниот се водичите од Macedonian Bike Riders. Ќе одиме во групи, а очекуваме голема бројка на велосипедисти тој викенд, таа недела.
има најава веќе да се сконтактиравме. Што поголема бројка, што повеќе средства, тоа е целта, да се собере турата како и да ќе се извози. Организацијата секогаш била неприкосновена од наша страна. Обезвредивме колку што можевме, све се изборивме со ема овие 15 дена така турбулентни за нас како екипа да работиме и медиумски колку што можеме да го покриеме. Покана до сите 22 мај нека дојдат, прекрасна тура, ќе им овозможиме, нема да заборават никогаш. Ке подсетиме од 8 часот, нели, од хуманитарен рекреативен карактер, со оглед на тоа дека е проложен викенд. Така што верувам дека многумина можеби ќе бидеме во Охрид. Се пријавувам, ќе се обидам нели максимумот ја да си го дам за да пристигнам нели да. Да, и ние сакаме да ти ги дадеме овие ствари. Сега сте официјално и член од Macedonian Bike Riders и ова дефиле.